Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, пред неколку месеци бевме овде на Светиилиски порој, тогаш најавивме, а сега потврдуваме дека пред два дена го добивме договорот за реализација на проектот регулација на Свети Илија, вреден 86 милиони и 700 илјади денари или 1,4 милиони евра. Струмица е меѓу првите 23 општини во државата кои што со помош на владата, која што ја одобри листата на проекти доставени од општините, доби финансиски средства за реализација на проекти од областа на инфраструктурата од ТАФ програмата, со која што требаше да се гради карго аеродромот во Штип. Регулацијата на Свети Илија е прва фаза од големиот капитален проект Урбан мост помеѓу Стара и Модерна Струмица. Општина Струмица има подготвено комплетна техничка документација која се состои од три фази на целиот проект. Основен проект и одобрение за уредување на поројот. Основен проект и одобрение за градење на две сообраќајници од двете страни на поројот и основен проект и одобрение за градење на фекален колектор. Со овој проект овозможуваме поврзување на старото со новото јадро, односно населбата Софилар со касарната, која ќе одговара на потребите на граѓаните наметнати од забрзаниот развој на градот во делот на касарната.